85 проценти од возачите барем еднаш во животот возеле под дејство на алкохол, покажува едно анкетно истражување спроведено од страна на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Оттаму истакнуваа дека голем број сообраќајни незгоди се предизвикани од пијани возачи и затоа апелираат граѓаните никогаш да не седнуваат пијани зад волан. Истражувањата покажуваат дека најголем број од сообраќајните незгоди во кои учествуваат пијани возачи завршуваат со сериозни и фатални последици. Најголем број од возачите кои возеле под дејство на алкохол патувале на кратко растојание до 20 километри. Според Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, скоро сите возачи се свесни за последиците од возењето во пијана состојба, но сепак возат, бидејќи никој не верува дека токму нему ќе му се случи сообраќајна незгода. Согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, возачот не смее да управува возило под дејство на алкохол, односно доколку количината на алкохол во крвта изнесува повеќе од 0,5 промили. Толеранцијата на алкохол за возач почетник е приближно еднаква на нула. Казните во зависност од количината на алкохол во крвта изнесуваат до 375 евра, односно до 60 негативни бода во возачката книшка од максимум 100 и забрана за управување возило до 12 месеци.